Наглото покачување на цената на ѓубривата може да биде причина земјоделците да не произведат доволно количини на пченица потребни за наредната година. Поради нискиот стандард како резултат на лошите откупни цени, земјоделците ќе бидат приморани да штедат на прихрана. Тоа би значело дека новата реколта на лебното зрно ќе биде со намален род и квалитет, стравуваат од Асоцијацијата на земјоделци. Цената на вештачките ѓубрива скокна до плафон, па сега една вреќа чини неверојатни 3000 денари. Да постои, мислам, сега опасност или па недоволно количина за, овај, за да се произведе за во текот на наредната година, доколку, овај, не бидат доволно прихранети, овај, есенските, овај, посеби, дека нормално родот ќе биде понамален. Ако се, овај, нас природата, овај, не сака, тогаш може да дојдеме до она што отприлика ние го посакуваме да имаме подобар принос, меѓутоа, овај, реално можно е да имаме понисок принос него останатите години. Во моментот нема доволно препарати за прихрана. Земјоделците бараат врски да купат вреќа повеќе, иако веќе во земјоделските аптеки продажбата е ограничена. Ваквата ситуација пред свршен чин ги стави и оризопроизводителите, кои поради изгор скапите цени на препаратите најавуваат драстично намалување на посевите. Производната цена, еве, ланска година за 2021 ни е 27 денара по килограм. Оваа година, со ѓубривата, со нафтите и сето тоа, значи, со сите репроматеријали, 40 денара не кошта. А како репродукција да направиме за идната година и како ние да живееме? Сееше по 6 до 7 хектара, али на оваа сега ситуација не може толку да насеам, зашто немам средства со што да купам ѓубри и препарати. Од Асоцијацијата на земјоделци бараат ресорното министерство уште еднаш да направи анализа на цените на препаратите за прихрана и да ја зголеми висината на интервентната мерка. Кризата настана откако Русија го запре извозот на ѓубрива и на репроматеријали, потребни за нивно производство.